Природниот прираст во Велес во третиот квартал од годинава е пет лица. За толку е поголем бројот на живородени од бројот на починати. Информациите ги објави Државниот завод за статистика. Податоците на статистичарите покажуваат дека во третото тримесечие од 2015 година во Велес се родиле 146 новороденчиња. Починати биле 141 лице. За истиот временски период, 104 парови од градот стапиле во брак, а биле евидентирани вкупно 14 разводи. Инаку, на ниво на Македонија, природниот прираст во третиот квартал од годинава изнесува 1567 лица. Според податоците на Државниот завод за статистика, бројот на живородени деца во третото тримесечие од годинава, во споредба со истиот период од лани, е намален за 3,3% и изнесува 6081 дете. Бројот на умрените лица во третото тримесечие од 2015 пак бележи зголемување од половина процент во споредба со истото тримесечие во 2014. Додека бројот на склучени бракови во овој период во земјава, споредено со податоците од 2014, бележи зголемување од само 0,6%, бројот на разводи бележи зголемување за дури 19%.